Со изведба на познати светски рок хитови, вчера вечер битолскиот камерен оркестар го затвори 31-то издание на Штипско културно лето 2016. Бројната публика во Домот на млади имаше несекојдневна можност да слушне еден поинаков начин на музицирање, кој овие 25 млади уметници веќе трета година го представуваат во земјава. Громогласниот аплауз е неколку пати враќањето на сцена на оркестарот, хорот и солистите Михајло Трајковски, Жарко Јакимовски и Петар Христов беше доволна потврда дека Штипјани ужива и дека уште долго ќе го паметат овој спектакуларен настан. Првиот ваков концерт рок симфонија беше пред 3 години. А и во меѓувреме имавме концерти со филмска музика, со преработки на староградски песни, така натаму, меѓутоа претежно свириме класика, се разбира. Меѓутоа сакаме да го расшириме, се разбира, и да ги расшириме, да го расшириме концептот на камерниот за привлечеме што повеќе публика на своите настани. Камерниот оркестер во кој свират професионални музичари за секоја композиција да ја долови во вистинско светло, се вложува максимално, бидејќи станува збор за композиции од светски познати музичари, вели диригентот Владимир Димовски. Па мислам дека и Queen и Deep Purple се теши, Led Zeppelin исто така. Значи, тоа сепак е момент да се долови самиот амбиент на самата нивна интерпретација, бидејќи се сепак тоа светски групи што се легендарни. Летната турнеја битолскиот камерен оркестар ја започна од родниот град со концертот Рок симфонија. Кавадарци беше втор град каде настапуваше овој состав, пошто следеше вчерашниот настав во Штип на свеченото затворање на овогодинешното 31-то издание на најстарата културна манифестација на истокот. Со настав на Скопско лето во недела ја завршуваат летната турнеја.